И по два месеци откако градските власти се пофалија дека капелата на православните гробишта во Тетово е целосно изградена, а минатиот месец беше предадена во владение на јавното комунално претпријатие, таа не е пуштена во употреба. Прашањето се покрена на седницата на Советот на општина Тетово. Од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ се сомневаат дека капелата има низа пропусти. Побараа одговор од властите на неколку прашања. Поставивме неколку прашања, меѓу другото кое е сообраќајното решение за градската капела, дали има употребна дозвола, дали е точно дека стручното лице дало забелешки на техничкиот прием на градската капела и на крајот побаравме точен датум кога конечно ќе биде пуштена градската капела во употреба. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи вели дека капелата е целосно изградена, без никакви пропусти и се очекува да биде пуштена во употреба од ЈКП Тетово, претпријатие кое ќе стопанисува со истата. Мислам дека јавното комунално претпријатие ќе ги даде точните одговори, но според нашите информации таму нема никаков проблем. Ние затоа и го дадовме на понатамошно користење на јавното комунално претпријатие, што побрзо да се стави на функција. Од јавното комунално претпријатие велат дека во тек е процес на опремување на капелата. Ќе треба да се вработат неколку лица да ја одржуваат, кои претходно треба да поминат одредена обука. Велат дека наскоро објектот ќе биде пуштен во употреба, но кога не прецизираа.